Код влезе во уште три лабораторији кои ги извршуваат тестовите за COVID-19. Во Ветеринарниот институт, во Судска медицина и во МАН. На Ветеринарниот факултет, кога се е појавил вирусот, се подготвувале во тамошната лабораторија да го истражуваат пренесувањето на COVID-19 меѓу животните или од човек на човек. Но потребата од поголем број на тестирање на луѓето ги натера овој процес да го пренаменат. Сепак ги следат и истрагите за нивната област. Поутврдиле дека, на пример, засега е забележено единствено присуство на симптоми на вирусот кај мачките. Тие си го пренесуваат меѓу себе, но не и на човекот. Лабораторијата во судска медицина до сега не се употребуваше за вакви тестирања, па мораше да се приспособи за опасниот коронавирус. Слично е и во МАНУ, каде ќе стигнуваат примероци од болниците во целата земја. Факултет за ветеринарна медицина, Институт за микробиологија. Овде сме навикнати да слушаме дека се вршат тестирања на квалитетот на храната. Тестирања поврзани со најразлични болести кај животните. Но деновиве, и овој институт живее една поинаква реалност. Кога пред планнето стигнавме таму, стигнаа и примероците за тестирање на присутност на коронавирус, но не кај животни, туку кај луѓе. Институтот со собствено возило и под целосна опрема ги зема од пунктот Јане Сандански и ги носи во собствената лабораторија. Ги добиваме во епроветни кои што се стакнени, кои што имаат медиум и во кои што се потопени двата бриса. Тие се примаат на посебен влез и влегуваат во лабораторијата за микробиологија, која што е со биосигурносно ниво 2+, во која што се прави примарната, значи обработка на тие примероци. Што се прави тука? Од другиот влез влеговме и ние, но без заштитна опрема се оди само до овој ходник, до делот каде се наоѓаат трите лаборатории. Две се за изолација на вируси од животни, додека третата е од повисок ризик и сега е приспособена само за тестирање за COVID-19, во која постои сигурносен систем за воздух. Постои насочено извлекување на воздухот преку ламинарните комори и систем на три филтри во надворешната средина, со тоа што во таа просторија е комплетно оспособена за работа со зоонотски патогени кои што бараат повисоко биосигурносно ниво на работа. Тоа се зоонотски патогени кои што се, како на пример, предизвикувачот на антракс, значи бацилус антрацис, предизвикувачот на бруцелоза, микобактериумите кои што предизвикуваат туберкулоза. Значи веќе овој систем на работа го имаме имплементирано неколку години наназад и секојдневно работиме во него и сега во овие услови на пандемија го користиме и за лабораториска активност за диагностика на COVID-19. Заедно со доцент доктор Искра Цветковиќ и ние ја облековме потребната заштитна опрема. Процедурата е иста како и во сите лаборатории и е потребна целосна заштита за вработените. Ова е просторијата до каде и нам не е дозволен влезот. Доволно сме облечени, заштитени за да бидеме тука, но понатаму не може. Таму ги оставивме стручњаците да си ја работат својата работа и да ги истражуваат примероците кои што пристигнаа денеска. Овде се работи секојдневно, на 35 примероци и по повеќе од час и половина, и тоа е само првата фаза од тестот. Секој примерок си има свој код, кој се соодветствува со кодот под кој е заведен пациентот. Еден по еден се земаат и брисевите и се работат под кодот, па така нема опасност да се измешаат, велат од институтот. Првата фаза представува екстракција на вирусната РНА, со во нашиот случај ние користиме исклучиво значи автоматски систем за екстракција кој што обезбедува да речеме највисоко ниво на сигурност во смисол на контаминација на примероците случајна нели и безбедност за самиот персонал кој што работи во лабораторијата. Наредниот чекор е припрема на така наречена мастер микс мешавина во која што се додаваат потребните праймери и ензими за умножување на одредените таргет делови од вирусната РНА. Потоа доаѓа до мешање на примерокот, значи како темплат или примерок од она екстрахирана РНА од самиот примерок со овој мастер микс и потоа се носи во просторијата каде што се наоѓаат машините за амплификација или така наречен и со методата која што користиме така наречен real time PCR или полимераза верижна реакција во реално време во која што додека трае самата значи реакција амплификација ние сме во можност да видиме дали имаме позитивен или негативен резултат. Постојат три фази во тестирањето на институтот,
кој е единствениот кој има механички и многу побезбеден начин на изработка на тестовите. Тоа е овој процес, кој другите лаборатории не го поседуваат, велат од факултетот. До сега не се случило да се тестира еден примерок два пати поради било каков сомнеж за резултатот. Ова е негативен, ова е само бетаксин, негативен, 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 ова е позитивен. Во првиот тест правиме детекција на три генома. Значи два во делот на самиот вирус, специфични, и еден за детекција на човечкиот, тоест на човечкиот ген, кој ще е контрола на тоа како е земен пример. Ветеринарниот факултет е активно вклучен и ги следи информациите за тоа како настана овој вирус, но и дали и како се пренесува меѓу животните, бидејќи тоа е главната дејност на институтот, вели деканот Лазо Пендовски. Факт е дека вирусот започна од лилјаците кои што живеат во Кина и така тоа се така наречена и посебна фамилија на лилјаци кои што наликуваат на потковица од коњ затоа што негде на носот имаат посебни лисија па наликува на потковица и така натаму. Се уште научно не е докажано дека трансмисијата била директно од лилјакот на човек. Се предпоставува дека постои интермедијален доматин, кој, каде што вирусот прим поминал во него, а потоа отишол кај луѓето и се споменува најчесто дека тоа би бил панголинот, кој што живее таму, кој што се употребува во кинеската традиционална медицина, па тоа и за искрена место да се употребува и така натаму. Кај мачките, значи, тоа е единствениот вид каде што се спомнуваат клинички симптоми. И тоа типични клинички симптоми со респираторен синдром, каде што има нели, кашлица и така натаму. И ние во нашата универзитетска болница на факултетот, кои што доаѓаат такви симптоми, перманентно взимаме брисеви и испитуваме. До сега не сме нашле животно кое што е болно на COVID-19, меѓутоа во лабораториски услови се докажа дека преносот на вирусот од мачка на мачка е можен.